Добре дојдовте на Томас Перформанс подкаст. На овој подкаст разговараме за разни теми од областа на спортот во Македонија. Здраве! Томе! Добре дојде! Добро те најдов. На Томас Перформанс подкаст. Мило ми. Добро кафе, да ти кажам искрено. Кафенце, водичка. Гледам, малце не ни е јасно што правиме. И мене не ме јасно, скроз, пробам да ти објаснам. Там ајде и да се... Упати фотелја, да ти кажам, имам време. Да, супер. Мене ми е топло. Друже, муабет на тема спорт и Македонија. Колку месеци ќе разговараме? Одлично прашање. Значи, нема крај. Ама идејата на цело во ова е уствари, да, не е ни идеја, желба. Едноставно ја имам лично моја огромна желба да чујам приказни и искуства од луѓе што имаат некаква врска со спорт во Македонија. Да бидеме скроз транспарентни, ја и ти сме другари долго време. Ама перфектен пример за иако се знаеме толку долго, возиме многу време, неаме седнато во комотна, нестресна околина да те распрашам за некој од твоите искуства у спорт на долго и на широко, за детали што мене, ја едноставно сум прелюбопитен и сакам да ги знам. Каде влага елементот перформанс, кои се твоите замисли на тие теми, от и ние возиме, ама на што да мислиш попрво? Ето, сгази шлепер. Тренингот дали е јак или слаб. Си се задишал, не си се задишал. Тие се... Те не, спостани са површни мобетите, така? Повръчат, пат нещо... Ке спомнеме интересно, не дека не, не си... Интересен си. Ама идеята ми е тоа. Седнеме по-комотно и ти да си разкажеш твоје искуства, ја да те прашам од любопитност и од интерес. Супер. И можех се дознаат некои нови ствари. Кој сака, нека гледа. Супер. Пример, како за почеток, спомнав дека се знаеме долго време. Колку се знаеме? 10 плюс. Така, 10 години. 10 плюс, аде, може да е 15 плюс. Но моментот кога се запознаваме, ти си... Се запознаваме на тренинг. Трейл ранер. Ти в тој момент да, си... со трейл ранинг. Ултра. Ултра. Арно, ама, доаѓаш со предходно искуство, алпинизам, друго... Високогорство. Скогорство со планинарење, ice climbing и alpine climbing, или во превод алпинизам. Уедно значи што ставаме. Аха, ќе кажем алпинизам, значи, тука и ice climbing. И rock climbing. Значи, rock climbing? Да, качување на карпатија. 10 години се знаеме, прв пат да чујам дека и rock climbing си права. Што у ствари нормално. Како што ти реков, неформална околина, комотна, може да има пречки, може не, се разбеше некој телефонче, сепак премиера. Не може до толку да се изгасиме. Ама сакам да кажам, се запознаваме пред десетина години, ти си тогаш трейл ранер. Да. И ја дознавам дека ти си алпинистот предходно. А ја поима неам детали за тоа. Да. И сега многу ме интересира дали ти се свиѓа да идеме хронолошки. Пример, кои ти се најрани сеќавања, ама спортски сеќавања? Да, мислам дека подобро хронолошки, пошто некако не ми е природно да завршам. Ке рипаме многу, да, така? Да. Не ми е природно да идеме сега последниве два месеца што сме правиле. Ке доеме? Да. Ке доеме? Хронолошки. Најрано спортско сеќавање. Макар и фудбал на улица.
A naravno, sportsko osjećavanje, pa da ti kažem iskreno, treto, četvrto odeljenje, nešto tako. Škimo je 10 godina. 10 godini, ja so babami i dedomi na Solunska glava. So babati i dedote? So babami i dedomi. Vidi. Nagore? Nakaj Solunska glava, znači, gled, mnogo interesno, znači, porano, pretpostavljam, site go pominali toj period v životu, odnosno, naša generacija. Да не предпоставуваме, да, ке то знаеме. Наша генерација, каде што те праќали у село, или кај да е, со баба, дедо, и идеш таму, отсечен. Значи летен распуст. Скроз, три месеца, нема мобилен, нема фиксен, само вода, јаден и леп, и со баба и дедо горе. И са ја бев така малце, ај да кажам, по-срекен што имавме и куќа таму, село Попрадиште. Попрадиште. Да. И нормално моите шипинг. Еве ви го. Еви го, еви го, синов, внукот, земете го, јадење ќе ви пратим. Се гледаме в септември. Се гледаме в септември. Молим леп. И са, како дете, нели, нормално, прв пат идеш на планина, свети е неистражено, љубопите, знаеш како мачка. Умрло љубопитно, само за среќа, еве сме тука седиме. Скроз сам. Скроз сам. Значи, ја баба ми и дедо ми. И никој друг. И сам рандом луѓе од селото таму што си доаѓаат, деца што ги праќат како мене исто така. А и други деца. И други деца, да, се дали било за среќа или не, не знаеме. Ама таму го памтам почетокот да кажам на тие спортски денови или воопшто допирна точка со спорт некаков, али претходно нели ме носеле, не знам, на кошарка, на фудбал од како дете, нели, тие што се у основна школа. Као за тренинг или? Као за тренинг во основна школа. Да, да. Аха, веќе ако одиме баш... Тоа не мора до бебе. До бебе, да. Не мора до бебе. Член... Јасно е зашто го кажа Попрадиште, да, затоа што да, да. Предпоставам од таму ке до алпинист. Да, алпинист, али претходно член на Волјански лисици у кошакарски клуб. Значи имало и тоа. Да, да. Тоа е поструктурирано. Значи избориме пред трето одење. Да, значи да кажеме да не... Прво, второ, физичко воспитување, у школото има, зашто во Кочарацин, у школото има, знаеш, кошаркарска секција и зачтениме, мене зачинуваат и почнуваат тренинзите. Чекај, многу интересен момент. И тоа е мојата љубопитност, што ја интересираат детали. Ајде, супер. Родителите, по некоја си случајност, одлучиле, да. Ајде да те пратиме негде на тренинг. Да. Оти многу е, ако са, да, да, да. Ако можеш да виш клучен детал е дали тебе ти текнало и си плачал дома, а они не ќе да те пуштат, или они покажали иницијатива да те однесат. Нивна иницијатива, како што се сеќавам, сигурно јас не сум им кажал обавезно да ме запишете или ме запишале. Так. Ама иницијативата беше нивна. И баш тогаш сефте памтам прв пат, се појавам на тренинг со патики, шорци најдени по дома, куз некој број, или најчесто дома се тие или ја. Сега збориме за кошарка. Да, да, пред тој дел, кај што памтам спортски искуства од типот на планина, на улица, сам од себе и си пронашол спорт, не знаеш дека постои тој спорт у ствари. Тачно, да, спорт. Појма нема шо е спорт. Да. О, сега знаеме шо е спорт, ама тоа што ти е... секојдневниот живот. Да. Значи, секојдневниот живот од најмала возраст ти е на улица, населба, одно е тоа? Да. Кој е населба? Улица е Вонјанска. На Вонјанска? Вонјанска, да. Кочорацин? Кочорац, спроти Кочорац. Што игри си играли у мало тоа време? Уф, градни старче. Сервис игравме. Сервис. Сервис. Футбол имаше еден кош после направија, после се собра 100 души. Си спотепавме кој прв игра на кошот. Значи нормалниот секојдневен, да. Уличен живот. Уличен живот, не, да. Не знаеш дека спортоа што отствари од сабајле до вечерта. Да, имавме едно игралиште на Панорама. Фудбал игравме таму. Ама што сега е 7 хотели. Да, ама од има и по некоја зграда. Се лизгаат надоле тие, да. Ама од оно што памтаме, немало ден да не биде исполнен. Пази, живеев и живеевме сите и ти. Е, тоа. У доба на немање смарт уреди, немање мобилен, немање iPad, немање компјутер. Ништо.
Eventualno ti што беа побогати Nintendo има и толку беше тоа. Tetris. Tetris, да. И нормално, што е да правиш поврзува физичка активност? Кошарка, спорт, футбал, топка. Е, гледаш ключен момент. И ја имам израснато, мислејки дека е тоа нормално. Затоа што мојата околина, улица, други деца, еве ти потврдуваш и се надевам и наредните гости ќе потврдат истото. Дека секојдневието во тоа време на животот неизбежно вклучувал спорт. Да. Еве контрапрашање, дали ти текнува активност некаква, било каква игра, не игра, активност, умало, а да не е спорт? Се било поразно, или со топка, или со... И ти сега мислиш дека сите само тоа правиле? Немало некое дете негде што не го интересирало? Тоа што памтам сите, ја. Немаш... Е, ја исто памтам. Ја исто памтам. Немаш исключици. Дефинитивно. Дека е тоа цела генерација, каже речи без исключок, израсната секојдневно некаква спортска активност. Окей, да не забегаме тем, иако нема веза. Иако нема веза, ама гледаш. На факја некои тачки, што сакам да ги истражиме поише. Ама интересен момент е што твоите, по нивна иницијатива, ако те прашам зашто, што мислиш зашто им текнало? Што им текнало? Зашто рекле, чекај сам? Да. Што па морало здраве го запишемо на кошарка? Мислам дека тие времења родителите имаат малце поинаква свест, не сите. Што? Мислам дека размислувале до некогаш за здравјето на децата тој период. Значи не би не. Добро. Сега е малце поинаку, да не се навраќам на социо социоекономски кој знае какви, да. Али мислам дека има малце поише свест околу тоа спорт, спортски активности, што значило спортот во тоа време за децата, ја сегаш. И споредбено со сега е многу поразлично. Некако, едноставно, дете во... Може и било, абе, дете во нема шо пари, дај пратете го нешто, нека иде, нека се измори, да, нека да проба нешто да успе. Меѓутоа, понатака во животот ја памтам дека... И да било тоа импулсивно да рекле, е, однеси го знаеш, ајде на кошарка, нека тренира, пошто тогаш немаше многу спортови, кошарка, атлетика. Тие бе, тие бе. Или футбол. Футбол требаше... Футбол по дефолт, не, футбол е по дефолт. Да, и, пошто ја памтам, и после тоа мене ме... Ми сменија школа, па после бев у кошаркарски клуб Центар, у Корчагин. Да, значи, не завршува со 2-3 години спорт или дошло 8 одделение, завршува него. Памтам, појма не се искрено, не се сеќавам, ама знам дека ме однесува у кошаркарски клуб Центар. И таму продолжив да тренирам се до средно, не знам која година, и после тоа имавме пауза и во средно. Да. Веќе бев средно и ме носеа во кошаркарски. Тоаш веќе не е по нивна иницијата. Да, дефинитивно. Ти си бил више член на клуб. Да. И имавме такмици, идевме, не знам, со различни, не ги знам, сега клубовите сум ги заборил. Ај вака, дали твоите родители имаат некаква спортска позадина? Нула. Ако ги поделиме дефинициите од еден аспект, може да кажеме дека имале секојдневните спортски игри, што рековме дека сите ги имале. Ама ако кажеме, ако го дефинираме како сепак малце по структуриран пристап, не случајно, ова игриве на улица се случајни, кажи речи. Да. Не искачаш ти денес со план, ке играм три пати жмурка, седум интервали парканица. Ама, значи, твоите родители немале конкретна спортска позадина, не тренирале нешто? Ја, колко што знам, не мислам, сигурно. 99%. Гледаш што е многу интересен елемент. Психолошки елемент. Родители, да не зборим у какви социоекономски времења пред и после Југославија, имаш родители што немале никаква врска со спорт и по некоја си причина, правилно, ако ме прашаш мене, одлучуваат
da ga pušta detaljno na trening. Da. Mnogu... Da li je to čest slučaj ili ne, ne, ne znam. Ama i... so tebe bilo slučaj. Da, definitivno slučajnost. Te sa, najčesto, nele, ako roditeljite imali ili se bavili su nekoj sport, pa i detetog go pratili na nekoj sport istiot ili sličan sport, ili imali malo povek je svest за дали детето ќе биде спортист или или ќе спортува било каков нели правец со спорта да. Што и да е, ама конкретно случајот со мене мислам тотално случајно дури. Ти си мислиш дека твоите те прателе чисто ете дете во што прави дома, сепак има да. Општо познати бенефити од тренирање. Дали мислиш дека бенефитите што ни ги гледале биле физички или ментални повеќе? Не далеко тоа ментално, мислам дека мислам дека здраво физички, тело, здраво. Здраво тело, здрав дух, здрави навики, ќе се истрча детево, ќе спортува, ама дека менталниот дел од спортот и како спортот тебе со тоа спорт што се бавиш ќе направи од тебе дали подобар човек, дали подобри навики, дали подобри не знам, дали подобар напредок и во понатамошно дел од животот, пошто спортот да. Не е само овие саат време точно. И готово завршам со спортот, него ти спортот или физичката активност ти го формира. Ја живееш, ти го формираат карактерот, сакаш. Да. Те формираат и како физикус, да. Како особа, знаеш. Да. Така да мислам дека менталниот дел е далеко од причина. Мислам дека и ден денеска ако земеш да споредиш да. Дека далеко тоа. Ама здраво тело, здрав дух, само по себе сугестира дека и менталниот аспект, ај може не менталниот, духот е може би тој третиот елемент на дух, за кој знае кој. Да, нешто спиритуално. Седум епизоди подкаст може за спиритуалното да правиме. Ама можно е да е случајот да им е само прифатено површински, како факт, како гола вистина, здраво тело, здрав дух, end of discussion. А ние сме сега тие што, или ја може би по-конкретно, што инсистирам на навлагам у деталите. Ама окей, окей. Интересен момент, што у ствари твоите те имаат пуштено на тренинг. Ама ми се свига што ти одбра да почнеш со летото да. На Солунск. Значи има нешто дополнително што тебе ти значи повеќе паш во врска со тоа искуство. Да. Зашто? Абе ја никогаш не сум, мислам ја и кошарката ја сакам како спорт. Добро. А меѓутоа никогаш не сум бил од оние луѓе кои што го сакаат тој како да на колективен спорт. А спорт. Тимските спортови од старт баш Може не си ни знаел, дури не си отишал да го искусиш да. Индивидуално. Дефинитивно не сум знаел дека постои индивидуален спорт, освен атлетика трчање, сакаш. Сега зависи до кој степен индивидуален. Сакаш алпинизмот сепак се двајца. Јасно, сепак на јаже сте двајца, знаеш, не еден. Ама мислам дека не бев 100% во кошарката, ама доста ми помогна да ги осознаеш оне да основи на спортот и нели оние што е истегнување, што да. Е повреда. Абе ако ништо друго телото си го запознаш. Да, телото го запознаш на тој физички напор. Екстремитети, да, да знаеш да трчаш, да се движат. Колена, зглобови, раце, да. И дисциплина. Сегаш не е во спортот само да отидеш на тренинг, треба дисциплина кон целиот ден, низ целиот да, живот, да. Низ целиот, низ целата недела. Колку спиеш, дали спиеш, што јадеш, како јадеш и ред други работи. Сега, да. На се... Да, сега ќе се навратиш? Да, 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 да. На летото со бабата да, и дедото. Да. Што се случува? Тргате на Солунска стварно нагоре? Нагоре може до Чеплес некаде, се ми умагла тоа. Ама тоа е патот. Јасно. Тоа е патот, идеме се шетаме. И ја искачам, влагам шуми, падем у несвест. Бля, што? Пази, за дете што не било одречено на планина, прв па кога ги гонесеш, што е за него, како да ти кажам? Друг универзум. Универзум, сакаш, нова планета. Нова планета и целиот оној поглед на Солунска амфитеатарот,
обкружување. Се јасно. Башка од баби и дедо, оние стари, како се викаат, митологии, нели тоа место било познато тоа место било познато по тоа, по некоја невеста, по крали Марко. Значи ти имаш и приказан да, да, момент. Тој дел, цел таму. Од цел, цело тоа, како да ме наречам, азотот на Македонија, секој што е централен дел. Пределот. Пределот, да, да, да. Да кажеме, Бокомила, Бистрица имаше таму. Бистрица, Ореше, Чашка, доле имаше некои... Опрадиште си, да, да, твоите. Нежилово, Нежилово доле. Нежилово, Керибникот. Тој бе цел, цел предел кој што сум го шетал и трчал како мал, буквално, со шише вода и... Ах, се рати. Ти, у ствари, го... го почувствуваш за прв пат тоа што, например, други го читаат по... онаква традиционална литература, да. Македонска стара литература, да. Потекнува од Демирхисарски предел, имаме, имаме записи од вамо таму, и сите си носат нишка од регионот од кој што се, и ти и тоа го, го како да кажам, го, го впиваш од да, баба ти и дедоте? Да, со тоа што, нели, бојте се по потекло, мајка ми конкретно таму, и некако тој е цел предел регион некако ми легнува на, на душата. Има нешто што те влече. И има нешто што те влече. Сега ќе се навратам пак на тој outdoor experience или искуството во планина или надворот дома. Искуството, ама не си во град. Да. Оно што луската гледа отгоре. Да, оно истото што, што е поврзано со велосипедизмов е што имаш апсолутна слобода, сакаш. Најнаш како дете откриваш дека не е улицата и школото и дома него е цел свет. И сега извини пак ќе прекинам, ама баш ме интересира дека ти тоа го, го памтиш како специфичен момент на дознавање, да. На откривање, да. Но се го имаш како меморија во себе, моментот прв и ден денес да. Го имаш во себе. Да. Тоа е, тоа е мислам. Кристално јасно. Значи, памтам све од нулата почето како се, се товарим у Скопје од воз, со воз, wow. Се синувам у Богомила и таму пешки догоре, нема... Леле, да, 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 да. 10 км успон. Такси, трактор. Ако... Товарен цел. Ја тоа памтам. Како такси, трактор. Трактор. Ранецот на тебе, колку те товариле како дете, колку смееле. Од железничката. Од железничката. Кој има 10 км догоре. Точно 10. Догоре. Догоре. Точно 10, висниска, не знам, 500, 600. Вау! И од таму, памтам, таму почнува, идеме горе, таму и сега 3 месеца сме таму. Готово? Може да замислиш се? Јадење, носат еднаш недавно со кола, некој. Јајца. Толку. Сирење. Толку и ти седиш таму и како дете немаш што да правиш таму, освен да истражуваш. Добро, што правиш? Цел ден. Господи, от сабајле до ден, не. Не те чува, баба ти, деда ти, по тебе ти да... Не постоело. Само, само три... три работи ти кажуваат. Пази да не сутепаш. Пази змија да не те касне. И толку. И врати се пред да се стемни. Пред да се стемни. Тие си три правила, нема, немаш, немаш друго правило. Саш да јадеш, дој. Ако сакаш, дадеш, дојди. И стануваш са бајле, јадеш, дали јадеш, и дали сам, или со некој друго дете од селото, што... Најчесто имаш од Велес многу, пошто Велес беше поблиску до, до селово. И... и... или другарче, или другарка, таму зависи која годишти си бил, ке се собереме и што да правиме, ке идеме на чеплес, земи ти шише води, а напиши ше води. Чива, можеш чива. Да замислиш двајца, тројца, четворица, деца, денеска 6 сата у планина. Никој не знае кај сме. Само ние знаеме кај сме, па пато што сме го запамтиле, или по некои кози патеки по кои што сме иделе. И тоа е сега science fiction моментално. И ништо чудно што тоа ти е едно од нај влијателните сеќавања што ги имаш. Ја мислам дека тоа те формира понатака у животот. Дефинитивно. Што друго ќе ти се спореди за како, како меморија? Дефинитивно. Што друго денес ќе се спореди со тоа искуство? Од сабајле до вечер у планина? Не, не, как... Модерниот во овој живот за 2022, стресови. Шанса нема. Стресови. Мислам, не верувам. Мислам, може би некои, некои деца кои што се таму родени во тој регион, па тоа го прават, да. Кои што да. Не знаеме,
Меѓутоа, ние не сме родени у тој регион, ние тука сме се родили, сакаш. Да. У Скопје само не онесли и сме ја запознали природата. Значи, да сумираме, тебе тоа лето клучно. Клучно лето. Да, памтам само како годината. Кој знае кој е лето. Од Сабајле до вечер, секој ден, ти е хајк. Хајк. Планинарене. Нема таму рамно, се е надоле или надоле. Тоа лето успеавте и бар еднаш до горе да се скачите или? Не. Тоа лето не. Ама никој не ви каже експлицитно не идете. Да, мислам дека ние, знаеш, како дете, осекјаш до негде кој ти лимитот, мада редко, лимитот како дете. Не, но ме интересен. Знаеш како лимитот како дете или лимитот на деца, бад одредена возраст, единствен страф што го имаше, ако правиш нешто што е вон твоите способности го контролираш, е окей. Тоест не е окей. Тош не е окей. Да, тогаш не е окей. Например, ако знаеш дека се пушти со точаков и ќе паднеш и ќе скршиш глава, ти е гајле, ќе скршиш глава. Добре. Ама ваму знаеш дека постои шанси да не се вратиш, дека ќе умреш. Дека не е само крашен. Дека не е само скршиш рака, но се вратиш. Колку интересен. Некој има некој психолошки момент, некоја бариера кај што не смееш да ја поминеш или ти не знаеш дека постои. Меѓутоа си свесен или не си ток подсвесност некоја што ти влијае, како чекај малце, слушај, деца ќе умреме ако ти идеме на така. И се враќаш. Ама никој не ги кажал тие. Да. Ко самата природа да има направено некаков сет на правила, не пишани, да, што дете се уште не е оштетено од надворешни влијанија, интуитивно ќе се врати назад, да. Ги спознава, гледаш, многу интересен момент. Никој не ви кажал експлицитно не идете на Солунска, а деца ко деца сег да знаат да отидат, нешто па да, во тебе ти има кажано не иди. Ау, многу интересен момент. Многу интересно и оно што е никогаш, например, не сум отишол сам. Може би сум отишол до некој степен во шумата, у планината, зашто сепак не ли сам кога си, како дете, многу страшно, а вака кога си... Пак твој одреден комфорт! Да. Ти... И мислам дека психолошкиот момент кој што моментални родители го немаат, ама тоа зависи са друго време да, живееме. Да не генерализираме, може би негде има. Да, да не генерализираме, ама... Баба ми и дедо ми тој период, како да биле свесни, као, кај ќе иде детето, ќе се врати, што ќе направи? Што ќе направи, да. Што ќе направи, кај ќе се изгуби, не може да се изгуби. Нема заедно. Никога нас, никогаш не се изгуби. Пошто тоа не беше единственото лето кој што јас имам и одено таму. Со години. Со тоа сигурно, да. Со години. Со години. Гледаш, колку свесност ја имале тие постара генерација на луѓе, да не ги кажам родители, баба, дедо. Они биле свесни дека ќе се вратиш ти, кај идеш, сакаш. И да, ако се случи, нешто ќе дојде каже некој, тоа е тоа. Ке се дознае. Се дознае. Немало мобилни, немало GPS-и, немало гармини. Многу интересен момент, кој што ќе оставиме у позадина, затоа што мислам нека ќе се надоврзе на следниот период кој што ме интересира, од секојаш ме интересирал за тебе. Ама ете, никош прилика за да го разглобиме повеќе. Да. Алпинизмот. Сега може ќе скокнеме, ти ќе кажеш да, колку години да, скокаме. Да. Ама пак, да речеме, истото прашање да го поставиме, да речеме. Која е таа некоја најрана меморија или момент или искуство во кој што ти си решил, почувствувал? Што те натерало, кажи ми ги почетоците со алпинизмот? А, многу е тесно врзано со... или, како да кажам, врежано во мене, со тоа идењето на Солунска, по Прадиште, being out there, сакаш сам во природа си, го наоѓаш својот лимит, да речеме, како дете, тој период. И неизбежно е да сакаш повеќе, да, и да има, истражуваш. Да, и имаше некој геп, некоја скок, да кажеме, измеѓу, нели, средно училиште, па после нели факултет, па после нели мала пауза. Значи, окей, тоа е добар момент, таймлайн. Тој некој период го памтиш како не до толку активен? Да, не го памтам толку активен, затоа што
Нели, мора да учиш, мора да студираш. Да, да, ја знаеме возраста кој е, други хормони влијаат. Други хормони, да, дизнезиш мацу град. А, али... Добро, значи веќе, кој, до која возраст доаѓаме сега? Мислам дека... За алпинизмов. А, мислам дека... 2002... Почетоците на моите одење на... Мислам, сериозни одење на планина, да кажеме. Добро. Ајде, хайкинг. Класичен, класично прочитка во планина. Добро. И тоа е само прочитка во планина, се до 2008-2010, нешто така, грубо. Може да ли... откриваме возраст? Колку години си имал тоа ще не? Па не знам, 17-18, нешто така. Добро. Груб. Добро. Може утинјам година, 2, 3, 5, не знам. Ама ова ти е хайкинг? Ова е класичен хайкинг, идење на водно, Скопска Црна Гора. Добро. Ништо, ништо значително, шетни у природа. Одење на Солунска секако пак. Значи, 10-те години, ја генерално, секој година... Тоа мислам нека се подразбира. О, да. И сам нема шанс ти у прво одрење да поминаш лето и да не го правиш тоа после... Да. Нон-стоп. Да. И после тоа некако, ја не знам откаде... дали беше некој пријател, дали беше некој другар, алпинистички клуб Матка. И не знаеш. Као ти кажа дека да, постои, да, знаеш, постои, викна. Да, постои, не, прво беше као, прво ме викна, не, извини, ке, грешка. А, имав еден пријател кој што планинареше, со, то, мислам дека уште активен тој планински клуб. Добро. И као, ај, дојди, знаеш, со нас организираме, повеќе луѓе сме и се тоа. Че како сте се да, испосреќавале? Да, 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 да. Тоа е, некаде, 2012-13, така нешто. Моле не е, бе. Или порано. Да, ја ти да знае, тоа е 10. Врати уште 10. Да, ме маца со години. Ај, не мора години, ај, години, не мора да. Години. И тогаш, со тие генерално луѓе, та група на луѓе, не бе многу, качивме неколку врвови, не знам, Тито врв, Кораб, сите врвови на Скопска Црна Гора, извини, не Скопска Црна Гора, него сите врвови оној што е на, на, на Шарбан, да. Лјуботен, сите тие ги поминавме. Тоа спаѓал, како го рече, високогорство? Високогорство, да, спаѓал... не е алпинизм тоа. Не е алпинизм, не е алпинизм тоа. Тоа е високогорство. А ако го преши зимно време? Пак не е алпинизм. Алпинизм е, се знае конкретно, одење во алпинистички стил со поддршка на самиот себе или на партнерот. Океј. Okay. Ќе направиме okay. Дистинција околу алпинизм. Е, добро, добро. Баш ме интересира. Да. Ме интересира што ти би го карактеризирал твоето прво алпинистичко искуство и како дошло до тој момент. А... Те вика тој... Ме вика, батка. Да. Батката ме вика, ето и со нас да шетаме и шетаме. И сега генерално ги знаеме во Република Македонија. Кои се ги знаеме планините? Поминува година, две, три, така, и меѓутоа осеќам дека не е тој мојот стил, односно, нема толку предизвик, знаеш, не, нема перформанс таму. Перформанс е ако брзо го качеш и брзо го симнеш, толку е перформансот. Добро. Сакаш патека обележана, колку и да не е обележана, са во зимски услови маце по-тешко. Добро, пак рековме. Да. Високо планина, горство. Високо горство, високо да. Горство. Високо горство. И сега, опризмот е сосема друго. Меѓутоа, дојдем до контакт, или случајно ги среќавам, да, освари, ги сретнав од луѓето тогаш од алпинистички клуб Матка, Ристе, Костантин Циревири, еден од Крунослав Аджиевски, сте тие, што е екипата што имавме тогаш, и уште е дел што е... Ја не ги знам, ама да. Поставам луѓе во тие кругови, да, да, се познати овие. Да, да, се познати, да. И случајно, семинар за алпинизам, и решавам се да доам, ја чисто е зралочки, примате ли нови луѓе, примаме, што е, тоа е ова, добро, супер, имате ли вежбално, имаме, кај се најде таму, кај може да се запишам, кај мене, запишам таму, и секој вторник, не, поделник, среда, петок, не имавме суви тренинзи на карпа, ги викам. Стој се, стој, стој се, аз се спомня зборо тренинг, јас малце, да, превише, премногу се заинтересирувам. Ти знаеш зашто, јас да. Сум во тие и тренерски води у земја за едно време. Ама, секако ќе ми беше едно од наредните прашања, затоа што од секојаш ме интересирало,
ja imam nekoje jednostavno svakinje na alpinizmot, predstava što bi značilo, eto ti spomna, karpi, jaženja, self-supported. Self-supported, sve koji su. Nego, prevede me to na makedonski. Čekaj, self-supported, znači... Ti ga kaže pre, sam, abe self-supported. Self-supported, da. Self-supported, ima Google, da. E, ama moment što mene me interesirao sve koji aš, i me interesirao čisto od što ne znam, znači ovo je od neznajanje. Kako se trenira to? Od ti trening podrazbira trenažen proces, ima progresiji, ima vežbi, ima struktura. I sad ti mi spomna, pa faktički mi go navesti odgovor, odite na trening na, kako reče, suvo? Suva karpa. Dobro. Toa se, onije fakjališta, kako što ga ima ona na park. Dobro, ja kako like, to ako kažem rock climbing, trening za rock climbing. Suv trening obikasno nije toa. Znači ti kako alpinist treba da si rock climber. Da. No, zato što letno vreme nemaš mraz, da rečeme vo Makedonija, pa i na Alpite, kaj da je nekade. Onda se zna, Alpite ima svekogaš mraz. Međutoa... Ama karpa mora da fatiš. Mora da fatiš karpa, pošto je sostaven del od alpinizmot. I dobro, sad... da li je toa momentot što te privlekol? Predizvikot. Rock climbing? Del... Znači ja generalno bef zainteresiran prvo za predizvikot koje što je na karpa. Dobro. Međutoa, znači... ja ne znaev kako... E, не знаеме. Е, не знаевме. Ама нешто те рече. Ја не знаев дека, не, дека не, дека има суф тренинг, дека има вежбална, дека има дека има карпа, дека дека има вистински тренинг алпинизмот, сеќаш. И тоа не само физички тренинг, него и има тренер. Да, имавме тренер. Тогаш ни беше тренер Костати Циривир, инструктор. Леле, ќе потрошиме многу сати. Многу, многу ме интересира се. Тоа е, значи, страшна работа. Чекај, ајде да вршим алпинистичката приказна, тема. А... Идаш на тренинг? Идам на тренинг, суф тренинг, на карпа, дојам, таму гледам, па... карпа, пакјалишта, луѓе, јас сум инструктор, тој ја, викам, окей, што се прави, е, викам, ова се тренинг и са. Секогаш имавме генерални тренинзи низ годината, имавме специфични тренинзи, специфики на тренирање, кога имавме некаде, да речеме, да кажем, експедиција, да речеме, идеме 3 дена, 4 дена надвор од Македонија, или не знам, во Македонија. Тоа е самата експедиција. Да, тоа е самата експедиција под наводници, за да оставам, затоа што експедиција, некој си ги си помисли ка не е без скидене. Да, окей, са, има експедиција и има Монтеверес. Да, и суф тренинг, значи, вежбање на движења во карпа, односно тој суф тренинг те подготвува прво физички, од типот на тетиви и лигаменти, затоа што најчесто под лактиците се секогаш најафектирани, да. Многу логично. Висиш генерално на целата таа моторика. Све. И движења, затоа што секогаш движење е еластичност, а секогаш во карп имаш ротирачки движења, знаеш, немаш фиксно движење, не качуваш како куче нагоре или како маче. Да, функционираш во повеќе да речеме каминско движење, каде што мораш двете нозе да ги расшириш за да тежината на нив. Имаш движења каде што мораш да заглавиш или рака во пукнатина за да можеш да, знаеш, многу работи. Тоа не е туку така, тоа ви е тренинг. Она deliberate practice, а па сега тоа да го преведеме. Да. Не знам. Пракса, deliberate practice, намер. Добро, нема. Ама сам да кажам, насочен тренинг. Насочен тренинг, конкретна идеја. Е, гледаш, тоа е многу интересен момент, ја као лайк. И пази што е многу интересно, што никој не го сваќа. Ние, инструкторот, немавме само такви суви тренинзи на движења, моторика, еластичност, него имавме физички тренинзи, трчање, склекови, стомачни, одење на воно 4 пати неделно. Многу логично. Па не, ако земеш да раскажеш само некоја авантура, 9 сати на планина, тоа е спортна издржливост. Спортна издржливост, да, ендюренс спорт. И од таму јас сум навлечен на сите ти спортови на ендюренс спорт. Затоа што некако целото тоа патење ти е уживање. Да, добро, тоа се надевам ке ги чепнеме и тие теми, ама важно, чисто од мој личен интерес, што никогаш не сум те прашал за алпинизмот, дознаваш
тебе всушност секој елемент од овие нови информации те привлекува. Не си знаел за суф тренинг, дознаваш. Не, оти види, може да си видел суф тренинг и да ти било одбивно. Ама напротив, тебе ти било привлечно. Да. Тоест, ти може си имал една замисла за алпинизам и мислиш дека, аха, добро, идам утре, идам у понеделник и у петок се собираме пет луѓе и идаме на Солунска. Ама не, постојат суви тренинзи, постојат тачани. Да. Некого, сигурен сум, кој ќе го дознае тоа како необходен елемент, без тоа нема алпинизам, ќе му биде одбивен. Тебе ти бил привлечен. А, привлечноста е... Го, да, не, дали, дали го памтиш дека кога си го дознал тоа, ти било, кој се замара сега со висење на дзид? Уште боле ми беше кога го дознал дека има други тренези. Да. Не ми беше доволно, ај са наредна салата ќе се видиме, ќе идеме на планина. Не. Значи ти се свигал структурираниот структуриран и тренинг на самиот алпинизам. Да не збориме оној ментален аспект на тренингот кој што го има, пошто многу тренинг е потребно за да го доведеш умот во состојба да не испаничиш и да умриш на карбон. Да, да. И, има многу интереси и вопитности за таа тема. Значи, ама мора се навратиме. Првиот момент кога си направил алпинистичко нешто. Дали ти е некоја големо сеќавање или... Да. Прво почнеш на спортска насока, како почетник. Спортска насока е топ роуп. Значи, обезбедена цялата, со клинови, заковани во карпа. Збориме ако на матка, оние шипки имаат штрафови. Да. Идеш, качаш 40 метра, се спушташ и толку и тренираш. Веќе има јаже. Да, таа си ка спортска насока. Веќе има јаже, го поставува тој што иде прв. И се тој е горе. Да, не, он иде горе, горе има сидро, и на сидро тој го... А, само заврзано. Заврзано и јажето се спушта. Тој е спортска насока и тој го за тренинг. Меѓутоа, опинистичка насока е, са, точно, не ме факе за збор, са, може... Сигурно има милион... Да, мислам дека треба да има повеќе должини на едно јаже. Едно јаже може да биде 50 метра, повеќе должини на едно јаже за да биде алпинистичка насока. Океј. 150 метра, 200, 250 метра. Не мора до толкова зафакјаме за дефиниција. Да не идеме сега дефиниција. Важно е да се знае дека постојат повеќе дисциплини. Да. И оно што го помнава прва насока на матка е отмар. И... Како? Не, от, насока отмар се вика. А така се вика насоката. Да, иде под централната карпа што е на матка. Влегува во каминот и после излегуваш директно само врв. Мислам дека е 4-5 должини, некои 200-300 метра груба. 200 метра? Да, мислам дека е 4-5 должини, да. И тоа е како basic, основен тренинг? Да. Што прво идење на карпат и е тебе на матка 200 метра? Да. Да, и тоа не ја водев ја, треба да имаш му покупуш искусство за да водиш насока. Чекай, извини, мора да прекинам. Мене ме интересира многу тренинг, многу како одредени искуства луѓето ги преовладуваат и што тоа понатака значи, им значи. Првото... За се, мора ја да разберам. Ти идеш на тренинг суф, ти е мислам и дека сум ги видел. Да. Соба да, со фатилишта на зидови. Да. Колку време? Со месеци. Одиш со месеци, каде што тренингот ти е висење под зидови. Да. Него обезвреднувам, многу ми е јасна вредноста на тој тренинг. Без тој тренинг нема шанси да бидеш добар алпинист. Ама сепак ми е зачудувачки, наредниот чекор од тоа, ти е карпана матка, јаже 200 метра. Не, спортска насока. Прво, инструкторите те носат на спортска насока, да те оценат, да те видат. Тоа што да ти го осетат страво, да ти го осет... Тоа ти е ментален тренинг. И фил... Каде, кај се прави? Исто на матка, само што има таму и спорт дел. По-кратко е? По-кратко е. Спортски насок има и таму е тој ментален тренинг. Окей. Значи, еднако качуваш... Не, 200 сала... метра. Да, 40 метра. Едно... Тука, окей. Едно е да качуваш, например, ти во сала, таму ти е контролирана околина. Да, знаеш дека не може ништо да се случи, меѓутоа, кога идеш на карпа... Шиндеш много, да. Меѓутоа, на карпа, кога идеш, знаеш,
друг осет имаш на раците, ти треба повеќе магнезиум, сакаш па различни типови на факјалишта во карпата, различни типови на движења, вертикално, добро, хоризонтално, сакаш и многу технички елементи. Да, технички елементи. Ама, и сега го поминуваш тој дел и да кажеме инструкторот ти вели: "Слушај, наредна недела ти имаш влегуваш во прва насока." И ти од тука умираш од страф. Браво! Ти ја ќе те прекинев, ама ти сам застана јакиш, да, кај што ме интересира. Во одреден момент, тебе сигурно ти е неописливо страшно. Ух, многу. Кој е тој? Пробај да ми го опишеш. Пробај сам да се вратиш. Многу ме интересира. Доаѓаш под нас, оке, ја гледаш карпата. Карпата е огромна. Првиот момент во животот ти сега. Првиот момент идеш на алпинистичка насока од повеќе должни да качеш. Застануваш пред карпа. Карпата на тебе е джевахир. Други околу тебе, луѓе. Да, секако. Тој што качува со тебе, он те води. Инструктор. Инструктор те некој води. Некој друг што тренира. Да, некој да. Друг како тебе што го прави ова за прв пат. Може би имало, са не се секјам. Не ти тек, да, добро. Ја, моето... До толку си бил уплашен. Може и имало, појма не, може и деле на друга насока, пошто повеќе насоки се на матка. Значи, не е само отмар. И тука веќе те... Што осекаш? Страфа, ма, како? Тоа е, ја мислам дека по-големо адреналинско полнење у себе, ја у живот сум немал. Освен ако не те фрлам на авион. Добро. Без подобран. Буквално. Ама дали е тоа ти сам си го... рефрейн, сам. Стравот. Да, и, сам. От и ова звучи како ти стравот да си го трансформирал во возбуда. Да. От и физиолошки и нервно, нервно-хемиски, имам читано, е дека е скоро исто. Страв, трема, неанксиозност. Возбуда. И возбуда... како хемиски е истата работа. Ама гледаш много интересен момент, ти го памтиш одма како возбуда. Возбуда, голема возбудите, а пази. А всушност било страф? А, много интересно, се плашиш, во исто време убо ти е, сакаш да ја качиш на соката и конечно идеш во вистинска алпинистичка насока. Со оно што ќе води на соката, партнерот твој. И како го собла? Како го напри тој прв чекор? Значи прво трга тој... Пантиш или? Да, прво трга тој што ја води насоката. Не ми текна првата насока со која качува. Дали беше Борник, дали беше Отмар. Не сум сигурен. Ова ти зборам имиња на насоките на матка. Што и не ми се толку важни? Да, почнува. Сега, да не ги кажуваме технички термини. Не. Кажа, повеќе пушти, ме интересира повлечи. Да ја отсликаме. Значи има 4 должини, да. 3 должини и он стига на првата должина и ти вика: "Почни да качуваш." Значи ти немаш ти многу избор тука. Топ, готово, крај. Нема, а некој предходно од тренерски аспект проба да те припреми. Све комплетни припреми. Слушај, ама не, тој психолошки елемент али некој објаснет. Виден. Што ти кажа, ќе ти биде страф од напрегова, замисли и визуализирај. Не гледа надоле првата должина, сфокусирај се на карпата и тоа. Значи тоа ти го кажа инструктор. Да, инструктор дефинитивно не те пушта така. Ти кажа така, да. Ти ги знаеш сите тие, пази да не се повредиш, диши длабоко, фокусирај се и не се плаши. Пробај да го совладаш стравот. Што е мисловна именка, да, како? Да, не се плаши, да, дугме. Да, има некој, може да го совлада страдот, може би прва, меѓутоа, не верувам дека постои таков некој. Јас сум видел луѓе на насока прва качена, на прво седиште, се тресат како... Нешто обично како се тресеш, кој искочиш на минус 50, погаќа. Тоа е нормална физиолошка реакција, да, и... Првото качување... Многу стресно, не може да ти опишам. Дали исто време е убаво? Да, знам. Тоа е дефиниција. И знаеш што е многу интересно, што кога ќе си кажеш, абе чекај, му кажам сега на инструкторот, не сакам ќе се вратам, усред насока, не може.
repel down, ќе се симнеш. Аха. Меѓутоа, значи сепак тежок пораз за себе. Е... Тежок пораз за себе. Многу тежок. Ама некако како поминува должината на карпата, така се осеќаш се по нормално, се осеќаш по смирено, се осеќаш, знаеш, ќе направиш едно-две движења. Маце само доверба ќе ти внесе таа техника. Некаде ќе лизнеш, ќе утнеш. Да, да, да. Ама тоа е дел од целото искуство. Али оно што ти следи од после цела искачена насока, да речеме за прв пат, задоволството. Задоволството, тоа е џаба да прашам, не опишуваш, не можам да опишам. Не се опишува. Не се опишува, не се опишува, само се доживува. Не те ми самарам да ми кажеш. Можеш да ме сватиш. Ама многу ми интересно што го спомна моментот пораз со себе во случај да се откажеш. Тоа значи дека соочен со па може би најголемиот страв до тогаш у живот. Да, дефинитивно. Дали памтиш дефинитивно од нешто друго до тогаш не, од твојот живот да не, се плашал повеќе. Значи соочен со најголемиот страв од себе, секој чекор кон и преку тој страв е победа. Да. От ја мислам дека не е случајно што ти одбра да кажеш ако се вратам е пораз. От ја мислам дека не само ти, дека тоа е заедничка особина за било кое искуство на растење. Та победа, да, тоа непоразување, бар ја мислам во моите искуства, е момент на растење. Што расте, оставено за дискусија. Расте духот, расте искуството, расте исполнувањето твое во животот. Ама, дали... Не, додека го правиш тоа, не го осекаш дека е ти, така. Ти го знаеш тоа, значи... Сега, може ги те прашам, да, да, ти си идел на планини, ти си ясно, бе, ясно, живот, да, цел живот со спорт. Ти знаеш зашо зборам. Знам. Знам. И сега, не знам ама како да... Ама пат седиме, да, со кафенце и водичка. И сега, не знам како да го преведеме од чувство во реченица. Точно. Точно, да. И мислам дека джабе се трудиме. Да, джабе, да. Джабе се трудиме. Да. Ја може би пробувам од тренерски аспект, затоа што многу сум заинтересиран и како работи психологијата во такви моменти. Чисто ако некојаш во иднина се најдам во ситуација да може би можам да помогнам на некој. Та фамилиарност, familiarity. Да. Вајда... Фамилиарност, да. Така ли нешто? Да, тоа знаење, предходно знаење, да пробаш да го... Иако е неописливо, иако има врска со емоции и чувства за кои што не постојат зборови, постојат технички детали кои што ете бар до негде може да доловат. Ама, мислам дека не е случајно што е пораз терминот, да, ако се повлечаш. Затоа што автоматски значи, ако не се повлечеш, е победа. И не мора ни да дефинираме против што. Нема против. Едноставно е победа. И мислам дека тоа е нешто што може би... Као дефиниција. Да, не ти доаѓа да го кажеш, ама не ти доаѓа ни да ми кажеш дека не е така. Кога си се, да, кога си се нашол горе, на карпата, највисоко, за прв пат у живот. Спориме за прво качување. За прво качување. Не ги спомнувам првенствени насоки кои што сум ги имал. Не ги спомнувам зимско искачување после 15 години. А ке те прашам. Повторување за лешница, кој што патем имам видео тоа, снимав. Мислам дека... Ако имаш нешто материјали, може да споделиме. Да, имам. Пуштиш ке, може некако значи, да... Имам фотографии, имам од Австрија, имам Македонија, Солунска глава. Ти знаеш ја дека ги најам видено тие? 10 години возиме заедно. Не, ти ги прати, 10 години возиме заедно. Ја неам видено слика од тебе на Ice Climbing. А тоа ми е наредно. Како не, бе. А тоа ми е наредно. Можеш да ги вклопиме у... Може, ако спееме. Да.
Значи, едниот по, ај да кажам, достигнувањата во алпинизмот, сакам скокнам... Не, не, ако, ако. Сега и сакам така малце да... Да, малце рандом да фариле. Да, сега може да, да забравиме хронологија. Да. Сега слободно, значи, баш ми интересираат. Зборам за победи или онакви себе надминување, насоки, многу првенствени насоки, збориме зимски. Првенствена насока. Првенствена насока значи дека ти прв пат си ја поминал таа линија на планината или на Карпата, никој друг до сега, и ти... Како... Никој, никогаш! Никогаш, никогаш. Немаш, не ни... сам, не да имаш штрафови, не се викат штрафови, не се викат. Кога се иде на првенствена насока, најчесто се иде со осигурување кој што ти го носиш со себе. Чокови, клинови, такви работи кои што мац алпинистички термини се тие, алпинистички дел на... на опремата, бе. Опремата кој што ти потребна за да се качиш, ама да не наприш, знаеш како викаат, остане за себе само трага, не оставај клинови, не оставај... Аха! Не оштетувај карпата, сакаш, да не бушиш. Како знаеш дека ти си првиот што се искачува? Најчесто тие терени на кои што идеш, не се... Освен со треник не можеш да ги качиш поинако никако. Значи некој... Дедо, случајно, од 18 век. Нема шанси, нема шанси. Баш кај, има предање, имаме историја во алпинизмот во Македонија, има луѓе кои што се... Си водат евиденција, си водат евиденција кои што пратат. И најчесто ти алпинистички насоки, односно првенствени насоки, се кашо прв пат си поминал и... Може не само дадеш, ти име. За прв пат. Прв пат во историјата да. Некој се качува. Да. Прв пат ти имаш историја. Такви. Да. Особено... Имаме една или две на Патишка река, на тој амфитеатарот кај Мразот. Таа се движи низ кулоар еден сега, имам фотографија тоа. Тие се полет. Да, полет. Полет и замрзнат снег. Мене како лайк, да ми кажеш, тоа е фавот. Не, ја имам гледано да. National Geographic. Ама од алпинизам, од карпи, од високогорско. Да. Освен, како се вика, кога се качуваат без јаже, без ништо, фри соло, тоа, па ice climbing, ми е како несватливо, страшно, екстремно, да. Не можам да замислам нешто потешко од тоа. Неопишливо. А, до кај стигнав? Да. Првенствени насоки. Првенствени насоки, значи неколку првенствени насоки на Патишка река, Неколку, не една! Да, само не ми текнува. Знам дека едната се викаше, има и дори имам и репорт напишано. Ако не извеща репорт? Извеща на качувањето на насоката. Пази, во тој извеща ја кажувам и кои се движењата, кај се движиш, што се случило во таа неопходна, технички опис дел. И има линија, црташ низ Карпата или низ Мразот или низ планината. И таа линија, пример, има оцени, има алпинистички оцени, двојка, тројка, четворка, М, КЦ, М2, М3, М4, тие се технички термини. Ти буквално термин. Оставаш инструкции за некој... наредниот. Да. Документација му преш. Да, документација. Упреш документација. За да напри повторување некој ако сака. Сакаш. А не оставаш ништо во штрафови? Ништо, не, ништо. Све да освезимаш со себе, да. Не оставаш ништо. Тоа е... Као си не пишува правилно. Други, неколку на Патишка, рече. Да, неколку Патишка, имам... Солунск, тоа е едно што знам од што ми имаш кажано, Солунска, да, јужна страна. Јужна страна, амфитеатарот. Таа мислам околу 450 метри, амфитеатар. Исто кога... прва... Не, тие се повторувани. А, окей. Тие се од дано насоки направени. Са сум ги запорил и мињата, порно ги знаят многу поише. Таа е насока околу 450 метри со пристап од изворите на Бабуна до самото почеток. Точно го знам местото. Да, до самиот почеток на насоката, мислам дека може да е 600 метри. Грубо. Тоа се двојка тројка оцена, ама па се болдери. Мислам дека многу луѓе знаат точно кое е местото, да. Ако биле на Солунска. Да, се знаат, театрот тоа е. Се знаат, а јужната стоја, тоа е дзид. Дзид, окрај. Пресечена карпа од јужната страна Солунска. И мислам дека не си сам. Не, бевме три четворица тогаш. А првенствена кога се вика, ти па не си сам, само си првиот од... Кој што ја поминал таа насока? Ама некој позади те, некој да, има по тебе се качува. Да, двајца тројца, зависи во наврската колку луѓе се сакаш.
Kako rešavate koji da je pravijot? Pa... pa ili najčesto toj što je najiskusen, ili toj što... Kizaziš, ba... Ама не, вие се договарате от Саба или да, идеме да, таму. Да, тоа, значи... Дали веќе се знае кој ги се качува? Не, не се знае. Значи, вие возите у кола, спремни, у опрема, не се знае. Стигате на лице место... Не се знае. Кој се качува? Се, кој ќе иде прв? Не, види ти, не беа ќе иде, не. Ај, како дојд? Најчесто... Раскажи ми го тој едниот. Најчесто... Најчесто иде тој што е поискусен или што има веќе поминато од исправенства на насока, дали на карта или на раз. Значи на еден начин се подразбира меѓу да. Друштвото, нема смисла да не си ти. Пушташ сениорот. Да. Да, иде нагоре и најчесто се знае, има, имаш предходни информации, не е како идеш рандом, ај чекај идем таму, ќе качам гото. Најчесто е направен некој ресерч за таа насока и за таа карпа, за тој мраз. Јас, јас. Сегаш, првата должина е по-тешка, втората ќе биде не се знае лесна, третата вака, четвртата вака, сегаш. И како идеш нагоре така, истражуваш така и качуваш. И сега... Не мора толку технично. Да, не мора, да, да. Личните искуства многу, да. Многу се интересира. Освен тие неколку искачување на повторување на абзел линијата на Солнска, од таа година 2 или 3 направив, што е... Сано, чекај на добар тренер. Сега Солунска. Да, да. Значи не, неколку пати го имам качено. А, што е абзелнијата, да. И после тоа како едни од поголемите мои лични успеси е прва организирана експедиција, ќе наречам, во историја на Македонија од Алпинистичка федерација за одење во Австрија на Алпите, односто Малтатал, за качување стрикно само ice climbing. Аха! Значи, експедиција само ice climbing. И тој Малтатал е дел, ние бевме 8 или 9 души од Скопје тргнати, таму со сместување, со... Не знам дали имавме финанси тогаш, кој памти, може и сме имали. Стоја. Ама, викаш прва... Значи се зна... Во историја на Македонија федерација. Во историја на Македонија алпинистичка федерација експедиција за качување на само на мраз. Ice climbing. Само мраз. Само мраз, не врвови. Има има експедиции што се да. Врвови, па можеби има дел. Ова е само ice climbing. И таму бевме 7 дена. Имавме презентација, има материјали, кејдот ни споткастов, некои фотографии. Тоа беше на моите најголеми успеси. Збориме ова насоки по 400, по 500 метра, по 300 метра на мраз. Значи, и експлицитно на мраз. Збориме услови минус 20, минус 30, тоа мора да биде... Гаме, чека, сега мора да те подпрашам. От кој што ти спомнав, мене многу ме интересира личното искуство, како ти е запамтено, како ти влијало, како си се соочил со одредени предизвици. Никој не знаеше од нас што го чека и кон што идеме. Информација од овој од оној, немаше смартфони, немаше од интернет нешто. Интернет имавме, интернет ќе отвориш, ќе видиш на сотија. Добро, како решивте, по што е специфична баш таа локација, зошто баш таму? Тоа се дел од Каринтија. Каринтија ли е уста Алпите? Да, Каринтија, во Австрија. Да, Австрија, Каринтија, дел од Сивика. И многу интересно. Таму низ лето, кроз лето, тоа се водопади. Јасно. Да, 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 ќе ставаме некоја фотка од водопадите. И тие водопади, зимно време, се смрзнуваат. Како паѓа снег, како... Нормално. И се прават... како да ги наречам тие смрзнати водопади. Да, да, да. И тоа е, тоа е идеално. Колку е широко? Зависи. Имаш 10-20 насоки таму. Некојаш знае, ги качувавме, значи имаш поекспонирани, секаш, буквално вертикални мразови. Некојаш имаш... Аха, како се нагиб. Зависи кој процент. 5-6%, секаш 40%. Меѓутоа тие насоки се секојаш различни. Значи, почнува со, да речем, 50% нагиб, вертикала, па после се намалува. Да, водопад било, водопад, некаде паѓа да. И некаде си е да, долина. Да, и најчесто се е популарен дел у Австрија и тој качувачка земница у Австрија, да, у Франција, у Италија и доаѓаат многу луѓе.
Дори имаше, мислам... А, саш да кажа, други... Да, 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 алпинисти, от други ще... алпинисти, други експедиции. Да, други експедиции, а тогаш е курно го бях от тази насоката, като чувам и дойде ни двайца тука. Германци ли бяха, и то е нещо с бури на германски. У исто време се качувате. У исто време, да, они, десно ми е лео. Такаш и не знае английски, па ни даде некоя налепница, па после со ни се найдовме там. Интересно, интересно изкуство. И сега 400 метра лед. Пази, трябва да си симнеш. Тоа ти те прашав, 400 метра лед е во in one go? Не, не, не. У должини, по 50 метра, сакаш. 4 должини по 50 метра. Ама денес, от Сабайле до вечер. Да, пази, ти тръгаш и се отбираш насока според тоа. Добро. Ти си свидели, и до кайо, до кайо. И я качуваш пасока. Догоре. Догоре, например 300 метри мраз. И колко си време взима тоа? Зависи до техничкиот дел од насока на колко е тешка. Има оцена, сакаш. Секој насок има оцена. Добро, 1 сат, 5 сати. Може да е 2. 2 сати. Може да е 2, може да е 3, зависи колко е долга. Меѓутоа, ја качуваш и симнуваш. И сега гледаш на сат, ако има уште време, ја качиш едно и уште 2. Сакаш и така денот качуваш повеќе насоки. Јасно. И тоа го правите 7 дена? 7 дена. Кој елемент од ова го прави да се квалификува како експедиција? Дека е 7 дена? Организирана Алпинистичка федерација, алпинисти од Македонија регистрирани, yes. Тоа на, под некоја дефиниција се вика експедиција. Да. Или како да го нарече? Не, значи, сепак е неколку дена. Да, стои институција позади тебе, до негде, сакаш не е... Уникатен подвиг е. Да. Стои официјална регистрирана институција позади тие луѓе. Yes. Не се тие луѓе, ај се собрале, Томе, здраве, yes, дај, ој, yes, yes. Земи го и ој, и ќе отидеме, него баш организирано од Алпинистичка федерација. Нешто сакав да те прашам и може да направиме една пауза. Може. Ми остана тој момент од елементот на страв и победување на стравот, ми остана. И од, знам од искуство дека не е тоа еднаш и готово си се решил од страв. Предпоставувам дека има страв и откако си веќе искусен алпинист, одиш да правиш првенствена насокача. Да. Тоа е сега друг тип на страв? Не знаш што да чекам. Ти си искусен алпинист, си пребродил неколку стравови на активност што веќе ја правиш, што се вика, на сон, и ти доаѓаш и пак си соочен со страв. Нонстоп. Особено во првенствена насока, кај што не знаеш дали во одреден момент трябва да се навртиш назад. Затоа што ти никогаш не се качувал, не си се качувал на таа насока, сваѓаш, на таа замисла, на таа линија изцртана низ карпата или низ мразот, сваѓаш. Добро, имаш ли размислувано што те тера? Ти не е тоа наивна работа, не е тоа ставно. Мислам дека е завист од допамин. Значи ти, ти знаеш дека те очекува неописливо задоволство на крајот. А на крајот. Ама додека го правиш... И тоа е доволна мотивација да кажеш да. Страв, тргни се на страна. Да. Едноставно, немаш време да мислиш на страва додека си на карпа. Имало моменти кај што, ляле, што барам овде, абе, што си глупирам? Си ви кажеш, зашто си го правам ова на себе, ке се свртиш позади, ке видиш предобар поглед на планина, слушаш само врапци и, да. И шума, и си викаш, ја овде ке останам. Mm. Значи ти лично... Пази, и тоа страв, имаш страв левел 2. Добро. Тоа е качување на карпа ноќно време. Ау, не, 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 моја, не. Не, тоа ќе го правам неколку не, пати не, и не би го правил пак. Не, чекај. Ноќно, да, лигаци. Да, навечер. Лигаци да те навечер. И тоа е посебен тип на тренинг, знаеш зашто? Ако... Така не гледаш ништо, зашто? И не само тоа, него ти мора да си спремен, ако одиш некаде на експедиција или на качување на карпа, дека ти треба да преспиеш меѓу жутаме. Така. Или треба да качуваш во ноќно време. Ќе те стен... Тоа е како... Disaster recovery, сега еш. Не, тоа е друг левел на страв. Ама веќе ќе мораш... Веќе треба да го поминеш еднаш, знаеш. Знам. Немаш прв пат да се снајдеш ти у карпа, те стенно, готово, крај. Знам. Нема хеликоптер јави се тука. Еден у Македонија, тој е. Сам, значи,
ќе правиме пауза. Ти лично за себе мислиш дека наградата што знаеш дека те чека под услов на успешно пребродување на стравот, дали би рекол ти за себе лично дека тоа ти е не најголемиот двигател, најголемата помош за да го пребродиш стравот? Или има уште нешто што те мотивира, што ти помага да се справиш? Сега, знаеш како, зависи кој во кој начин размислува човек кога го прави тоа, знаеш, има многу... Ти како? Конкретно за мене, ти што осети, освен како... чувството на исполнетост, на себе надминување, наречеме на некоја насока кој ќе качиш, знаеш што те чека горе, тебе ти е познато тоа чувство. Сакаш ти знаеш дека ќе бидеш најсреќен во свет. Значи, преобавот. Да. Меѓутоа, за да стигнеш до тоа чувство, мораш да го поминеш се она што или, ти е убаво, што го правиш. Меѓутоа, не е едноставно, не е лесно. Да. Сепак си носи свои ризици, знаеш. Ама до негде и тој ризик, тој адреналин... Тој е дел од наградата. Дел од наградата, сегаш. И... Ако било прелесно... Да, ќе го правиле сите. И нема да ти е толку тебе убаво. Да, а оној другиот дел, како да го кажам... Being outdoors. Аха. Сакаш кога си во... Чисто да си во природа. Чисто да си во природа е... Едно со природата. Да, едно со природата или едно со Карпата, сакаш. Аааа, точно. Кој што вика, one with a bike. Вака и едно од Карпата, дел од Карпата си, знаеш. И... Само дел од сите ти чувства што ги кажавме, или чувства, не чувства, него емоции, низ кои поминуваш, дека го правиш тоа, знаеш. И константно ти се... Да. Ти се во тебе, ти се врежен и кога... Како... Не, тешко за опишување, исто така... Знам. Ама на сега, години отпосле, кога гледаш наназад, не ти ни треба одговор, едноставно знаеш тоа е нешто што ти го исполнило животот и ке ти го исполнува животот за секогаш. Да. Тоа е дел од тебе, тоа е искуство. И тие се моментите што едноставно ти кажуваат, окей, овој страф не вреди да ме спречи кон тоа што може да ми даде понатак. Да. Најчесто да, луѓето се уплашени од стравот и од тоа што... Знаеш да си напуниме ново чајче кафе? Обовезно, обовезно. Ајде, таман, правиме пауза. Мала пауза, земавме здив. Да. Не ставивме ново кафе, ама литар вода на 2 саата. Како си со хидрејшн? Добро се кажа. Тренинг напред? Тренинг, едно 2 саата. Утре 2? Да. Не, сад и 45. Сад и 45? Сад и 45 и после едно пола саат стречинг. 4 литра, трябва да си спет. Едно до 3,5 стигнав. Сега ви таман. Веќе имаш 3,5? Да. По имаш уше 1, 4 литра. Таман. Супер. Здраве! Те ми боли тој да блага. Многу. Ние зборевме малци оф камера, нормално, ама јас се уште имам многу ствари што ме интересирале за тебе и твоите спортски искуства. Осте нешто за втора емисија, втор подкаст некогаш? Оу, дефинитивно. Дефинитивно ќе имам, како се кажат, камбек гости. Да. Ја и ти ќе имаме многу теми, ќе те вратиме во емисија. Да. Не во емисија, у подкаст. Подкаст, да. Важно, пред паузата зборевме за стравот, начин на справување со стравот, неописливите задоволства што ја ги знам, верувам и многу други луѓе ги знаат и не можеме да ги опишеме. Ама сепак има не сме ни до пола од твојата спортска животна приказна. Да. Затоа што ја бар знам, а не многу детали, ама знам грубо, дека набрзо после алпинизмот, ти всушност стануваш и ултра-трейл-ранер.
тркач. Скрос начекуван. Да дефинираме на македонски, тоа е многу долги дистанции, да, по планини. Планини. Како? Како пак тоа се случи? Пак е поврзано со планина. Значи, пак е... Нормално. Е сега, да не ги оставиме луѓево да се прашуваат, ама чекай сега, нели алпинизам, како трчање е, знаеш, како е спојано. Значи, едница нешто што е зеничко е планина. А зашто не алпинизам понатаму? Едноставно, во Македонија, во моментот кога се вративме од Австрија, после имавме уште многу-многу качувања. Добро. Едноставно, времето кој што треба да го посветиш на вистински алпинизам и времето кој што ти останува во животот е многу минимално, да не речам воопшто. Јасно. Треба да си секој викенд некаде тргнат и да си по два или по три дена да те на планина, да те нема. А не би како што изминуваат годините. Плюс тренези преку недела. Плюс тренези преку недела. Како што изминуваат годините, нели? И стареш, созреваш, меѓутоа и мораш да... То нешто да живееш, знаеш. Мора да... Не само да си, интерес, не него само и... интерес, да, знаеш. Ти стига на реалноста. Така е. Да, и... Случајно, низ видеоклипови, луѓе имаше... Низ Македонија, некои луѓе кои што почнаа да... Нели има... Ти бар знаеш, Латвијска федерација, нели има... Што имаше планински... Планински трки. Планински тие трки. Почнаат по-одамно. Да, тоа дури на хартија, бар ја мислам, не е трејлранинг. Не е трејлранинг, да. Планинска трка е посебна атлетска дисциплина, да, во Атлетска федерација. А инако да, постојат од многу одамно. И некако со луѓето кои што се запознав тогаш, кои што ме викна по случај на сајде, дојди, знаеш... Од планинско трчање? Да, од планинско трчање. Аха. Да, имаше тука една зедница мала, се броја на... Точно пушки. Знам кои се. Не. Може би ќе бидат некојаш гости. Да, едно 50 души. И толку бевме, секаш у Македонија. И јуни атлетичари кои што беа присутни на тези планински трки. И сега нашата цел беше да трчаме из цела Македонија, надвор Македонија, на надпревари. И во исто време да биде тоа... Долги, да биде долги дистанции или ултра, да бидат. А ултра, што наша? Зна... Ти си во некој клуб веќе или? Тогаш бев во клуб, не ми текнува, ке ти излажам. Ама важно тебе, други луѓе, не... преку други луѓе дозна, да, те привлече и сега си авто... Знаеш, како от старт си дел од некој друштво. Да, некако ми фалеше, онае, ми фале емоција од планина или чувството кога си... кога си во планина и оно што го осеќаш на планина и што те прави да се вратиш назад и фалиш тој дел и сега не може... Ама да не е баш ама да не е алпинизам сега, сакаш, не можам секој викенд так. Да ме нема. Да. И најблиското тоа, а да е спорт, а да не е обичен хайкинг, е сепак да има сафари. Некаков перформанс или некаков... Да, се вракема патење да има, патењето. Да, и... Ај, кидеме, ќе трчаме, кај, трчаме Прилепско, Прилепски Козјак, екипа некоја 5-6 души, и тоа беше мојата прва ултра. Ултра, чекай, што значи? Ултра... Тренинг или трка? Тренинг. Тренинг. Значи, секој тренинг, еднаш неделно, беше Сабата Савајле, идеш некаде из Македонија, планини, само да не бидат... многу високи врвови, затоа што не може да трчаш цело време нагоре. Него да бидат оние поридести терени, Клепа врв, Велешко, таму има маце по питоми. Кози патеки, да. Шумски патишта. Чештина, вонно, кручине се правеа. Што повеќе да не си на асфалт. Да, и тогаш некако се заљубив, тоа беше мојата прва ултра. Ултра, у ствари, ако некој не знае, нели? Еден метар над маратон. Маратон се на ултра, знаеш ти. Маратон е 42 километри, 42 километри на пат. Да. Ова не само што е повеќе од 42 километри, туку и е по планини. И тогаш работев, веќе бев работен, кога трчав и секој ден, скоро секој ден, имавме... работев на Мунјанска, и секој ден после работа...
идете на водно. Ти се нашла. Да. И секој ден после работа трчав на водно. И без 15 км не бе дневно. Збориме комплетно. До водно трчаш таму, се вракеш назад, идеш дома. Наредниот ден, па на работа спиеш, одмараш, заврши работно време. И тоа цело време, тоа сум го правил. Пази, после тоа се вракам дома со автобус. Живеев у Чаир. И после тренинг ја чекам автобус, идам до Чаир. Се бајде па на работа. И па на редниот ден исто, свекеш. До толку многу се навлеков и се мотивирав и буквално, како да ти кажам, спиев и сонов дека гледале се валям и кидам, ке тренирам. Во тие почетоци ми звучи дека сепак било, да речеме, неструктурирано. Си немал... Скрос. Имахме... Недални планови, месечни, кои такви работи? Ништо, неструктуриран тренинг. Трчен на планина, горе-доле. А како некоја цел? Некоја цел беше на почетокот, за три викенда, ке трчаме, например, не знам, во... како си кажеш на регионот доле? Сме го возеле со точак десно, ако ги спушташ од Велес, Црквино, Велешкиот дел, Клепа, тука е, да речеме, таму има... како сувин, сувиридови се, да. И тоа имаше тогаш со тоа што идевме цртано, која ќе биде рутата на GPS. Yes. И околу 5-6 км, тоа беше некој краткорочна цел. Меѓутоа, како тренирафме, како изминуваа годините, се повеќе и повеќе растеа тие целите и, нели, да се докажеш некаде. Много ми е интересно, ти почнуваш и немаш веднаш некоја позната трка на ум. Не, ништо. Ти едноставно сакаш да трчаш у планина. Сакаш да трчаш у планина. И после три недели да си... Ти всушност тренираш за да си доволно спремен да идеш на турата. Точно. А турата е уште поголемото задоволство, затоа што има друштво, нов терен, поголеми километражи, да. Малце страдање, секогаш малце себе надминување. Тие елементи веќе ни се познати на сите себе надминување. Да. Ама гледаш, тоа е момент кој што кај мене, например, е малку поразличен. Сите... И ќе постојат многу прилеги кај што ќе откривам јас кои се моите спортски искуства и кариери. Ама моите почетоци скоро секогаш прилично брзо биле веднаш поврзани со конкретна надпреварувачка цел. Ама ти затоа што дојдеш од компетитивен дел... Јас доаѓам од надпреварувачка позадина од многу мала. Ама, јас знам дека ти знаеш дека во тоа време постојат познати трки. Да. Ти знаеш дека постои Ultra Trail Mont Blanc. Ларидо, как... Ама... Кресвене, да, Фрушка гора. Не, ти е кајле. Да. Ја дури тоа, од секојаш повеќе сум го почитувал. Кога некој тренира и спортува без конкретна цел, тоа значи дека е 100% љубов за тоа. За тоа, да. Ти едноставно сакаш да идеш... 15 км на водна секој ден. Да. И да и го правев. И да си спремен. Правев, да. 50 км со друштво. Да. И го правев. И секој викенд конкретно, ако не беше некаде на страна, беше на водно. Уште повеќе. Уште повеќе. Значи да водно кога се тренираше, се тренира сабота, сабајли недела, сабајли 40 км. Водно, матка, назад, да, але, ги знам рутите. 40 км се враќаш и тоа тие супер успешен тренинг, доаѓаш дома, после од понеделник вторник почнеш пак да тренираш, трчаш. Мора да откриам дека од тоа време веќе знам за тебе. Да. И знам дека сам ги правиш. Да, тие тренинг. Скрос сам. Дали од социјални медиуми и некои слики сум ти видел, ти тие се сепак спортските клубови? Имам ставано на Facebook некои слики од водно на минус 20. Не постоеше тогаш. Имам знам, со Саламон, со такви грамотони, да идеш трчаш, што се нашло по дома. Гледаш, ја во тоа време сум атлетичар, сум тркач, долги години, спортист во многу дисциплини, скоро секојаш во друштво, ама и многу ми е познато чувството и сам да тренирам. И дури и со такви искуства спамтам дека те имам слушнато и видено за тебе,
И имам конкретна меморија како се кажувам, добро бе, сам на водно 20 км, трейл ран. Само како збориш и мене ми е чудно. Некако ми е... Али па да направи... дека ми било чудно, сега веќе не, после не знам колку години... Сега па би го направил истото. Сега веќе ми е многу познато, окей, ама ете, гаш, треба да спомнеме изгледа набрзо, од прилика во тој временски период и се запознаваме. Да. Каде што веќе комуницираме... Редовно. Јас бев тркач тогаш, повеќе по улични трки, да. Полумаратони такви. Ти беше... Не им откривам дека и Ironman имаш тренирано, ќе... Тоа на подкастот... Може да се свичнеме некојаш. Да. Ја да бидам гости. Може. Не, не, се... Бар мојата желба е... разговарајки со сите луѓе што ме интересираат, а многу ме интересира и спортови искуства, нормално ќе не кријам ништо, да, имам и Ironman, имам повеќе спортови. Ама ме интересира, пак, гледаш, пак се навраќам на тој тренинг аспект, таа прогресија, што се случува во умот твој, во искуствата твои, затоа што јас знам дека ти имаш учествувано на трки. Да. На ултра, да. Трејл, траки, тоа сериозни и конкретно има да те прашам за која, има да ми раскаже за тоа искуство. Ама многу ме интересира таа транзиција, како од трчаш од 100% мерак, без никаква цел, да речеме, компетитивна, надпреварувачка, колку период поминува и што се случува во тој период за да дојдеш до трката барја, која што ја знам, Фрушка гора, да. Колку километри? 114 со 4500 висинска. Не, не, ја нема да објаснам ништо, те молам. Патем освојувам бодови кои што се дел за да се пријавиш во наредната ултра трејл трка, која е Лава Редо, или Мон Блан. Значи, освојуваш бодови, мисли, wow. Става трка, да. Ја постигнуваш... потребните бодови. Бодовите ги постигнувам со една друга трка, ама не отидов, ми фалеше та трка, меѓутоа се случи тоа што се случи и не отидов на Лава Редо. А, окей. Okay. Да, или на Мон Блан. Мон Блан. Да, Ултра Трејл, Мон Блан, мисля дека тоа е. Да. Да се вратам назад. Врати се, да. Да, се вратам назад. Значи, прво што е без цел, збориме краткорочна цел, долгорочна, прво што не ги знам трките, не ги знаев тогаш. Појма нема. Лава Редо, Италија, сега си почнали, навлагаш во некој друг свет. Ама познато ти е. Позната ти е планината, познати се патеките. Познато ти е она што те чека и што ќе го доживеш како искуство откако ја го направиш тренингот. Огромно задоволство. Јасно. Во добро изработен тренинг. Јасно. Нема пейсови, ослободен си од рита. Да, да, не, да. Да се да, извинуваме ако... на подкастов. Иако сите знаат, сите знаат. Значи да, нема ритам, нема притисок, нема интервали, нема програма конкретна. Структурирана, периоди и периодизација. Нема периодизација, ништо, едноставно. Идеш, трчаш, го правиш тоа што го сакаш, во планина си пред се, тоа беше 80% од желбата, зашто, ствари. Идам да трчам, а да не идам пешки. Што се другите 20? Да. Другите 20 се дел перформанс. Личен. Личен перформанс. Значи не прогресот, да, личен, прогрес, што си го осетеш. Личен за себе. Так. Твоите перформанси и конкретно правев некои споредби, не знам, до средно, до врв или имав сам своја рута. Из... Споредби време. Споредби на време. Крос... значи сепак си да. Бил по... сепак имам штоперица, стискам да речеме конкретно, не ги мерев... методичен, да речем. Да, да, дали со оден ритм, кој што јас си го знам, нели, во себе, ќе имам некој перформанс, да речем, низ водно, низ... до детско, па од детско, па тие козите, па на кај матка, и ти направам некој круг, и тој круг ми е, како ја ти кажам, мој личен и на него знам. Со кое време трчам у долница, со кое време трчам у горница, кај да се штедам, како да се штедам. И многу техники има, знаеш, техника на газање, значи што го трчаш на е техника на амортизирање на ударот. Знаеш, да, како да сгазиш, да, како да направиш маневар ако се лизнеш, да не паднеш, пошто е
до уклучно за колена, сакаш, да. Не е настане спортот. Вака, изгляд... И неизбежно забележуваш прогресија. И забележуваш прогресија. И како иде прогресија, така доаѓа ти споредба со луѓето со кои што тренираш, наречеме на некој подолга, 45 км, па овој умрел на пола, овој... не умрел. Да, не дехидрирал. Hit the wall. Да. Го удрил дзидот. Технички, тркачки термин за едноставно не можам да мрднам веќе. Да. Тоа е умрел. Не да, умрел. Да не видам слатка на погрешно. Ја имам многу пати умрел. Ќе разговарам за тоа друг пар. Се споредуваш со други. Јас, како тренер, веќе би рекол дека тоа е надпреварувачки дух. Дефинитивно. Од тогаш почнува у ствари тој надпреварувачки дух. Гледаш дека веќе не си hit the wall, меѓутоа, почнуваш да гледаш и трки. Так. И имаше неколку ултратерел трки. Ги памтиш и ти. Ги знам. Да. И локални. И локални. И надвор од Македонија. Кралје Марко, сите ја знаат. И не памтам уште колку други. Добре, момата. Да, тие се понови се сега. Момата треба се понови. Кралје Марко беше. Кралје Марко беше првата во Македонија. Прва Македонија. Кај што и бодови се добива. Да. Да, та беше призната од Меѓународна федерација за ултра трејл ранинг. Да. Дали беше федерација или асоциација, не знам. И баш добиваш бодови. И знам дека таа трка ми беше предпоследна или последна. Кралје Марко? Да, пред Фрушка Гора. Так. Фрушка Горски маратон. Србија. Ултими трка. Е, сега, значи, тоа ме интересира. Тоа беше... Те молам од вечерта, пред трака, до сапањето... Поисцрпувачко искуство, ја во оптимизмот го немав. Значи, таму како што се исцрпив, ја мислам некој живот се исцрпил никаде. Можеш ли да доловиш 100... што точно? 114 километри, 4400 и нещо висинска, тоа е Монблан. Да. Да ги истрчаш? Да, да. Монблан. Кој што не ги качваш, идеш со воз до негде. Да, идеш до 3000 метри, после да. Тоа... Колку 1000 метри само качваш. Да. И пове од... Кога да кажем... 4400. Грчка, прв крак до Монблан. Фрушка гора, 114 км. Дали тоа беше еден круг? Не, тоа е... Фрушка гора е тоа, како ти кај да кажам, као национален парк. Да. Може и е, не знам, не ми тикнува. Па е, и има низ него како патеки кои што контролни точки се поставени, можеш да поминеш на сега контролна точка. Добро. Спремањето за Фушка гора ми беше ултимейт. Значи... Смени конкретно нешто во тренинзите? Да. Прво, што? Почнам да трчам многу навечер. Меѓутоа, навечер, да речеме, идеш на работа, се враќаш, јадеш, одмараш и идеш, добро, трчаш од 12 ноки. До сабајле до 5. Мораш организмот да го научиш да функционира. Кога да, не е научен да функционира. Кога не е научен да функционира, пошто ти токи се еднаш. Добро, не секој ден тоа. Еднаш неделно. Да речеме месец-два пред трката, затоа што тие трки се најчесто 10 плюс 12 саати и секогаш те стернува. Секогаш. И мораш да бидеш, пошто телото научено да се гаси. Јасно, да. Биоритам си имаме. Да, има сейфти механизам, кај што дружи ти 12 вечера, да. Шупер, знаеш, зашто не си у кревет, сега. Па потребен, потребен, да. И често идев на воно, 12 вечера до 4-5 сабајле. Нокви тренинзи. Нокви тренинзи су... Нешто со должините? Генерално, да, е 4 саат. Тренингот? Да. Нокино време. Редовно? Не, нокниот тренинг. Нокниот тренинг, да, е 4 саат. За припремањето за да. 114 да. Километра да се истрчат. Да. Што друго смени? Лично како... И дел... во тренингот, во ставот, нешто, како се спреми? Прво многу технички детали, кои што многу луѓе не ги знаат. Прво се тие детали на какви чорапи, какви патеки, какви гакици, каква мајца. Тоа што трчал знае. Тоа што трчал знае. Океј, тестирање опрема. Тестирање опрема. Тоа е првиот дел. Храна тестирање вода. Храни вода, тестирање што треба да изедеш за да не повратиш на се трка. Да. И да јасно. Завртиш трката за тебе.
тој едниот дел, вториот дел е а, тренингот, пак ќе кажам, неструктуиран. Неструктуиран. Без периодизација, без тейперинг. Тоа не е тейперинг. Тейперинг ќе уствари, а, како ќе го... Периодот, неколку дневен, неделен, пред настанот. Да. Кај што постепено го намалуваш волуменот и интензитетот на тренингот, за да дозволиш време за одмор. 2-3 месеца пред трката с голем волумен, тоа знам, повеќе почнам да тренирам. Значи, иако си неструктуриран, сепак си доволно методичен за 3 месеца пред трка да си кажеш, да. Чекај, треба повеќе. Да. Па, да не претварам, грубо горе-доле, ми се фаќа околу 20 сати трчање. Недално. Добро. Дело тоа е, нели, и брзо одење на горница, пошто, нели, нагибот некогаш на планина, знаеме каков е. Јасно, по-економично е да одиш, колко да трчаш, дори може и по-брзо ќе се движиш. Да, и освен тој делот на зголемување на волумен, а, делот со менталниот дел на соочување на... Мислам, се соочуваш со фактот дека ќе... дека нема да успееш. Дека голем дел 50%, 50-50, или ќе успеам или нема да успеам, нормално, ама има нешто што те треба да размислиш над 50% дека нема да успееш. Мислиш за трката? Че, конкретно трката. Месеците пред трката се соочуваш со фактот дека може дека, би... дека многу голем процент да не ќе откажеш и нема да успееш. На сред трчање. На сред трчање, готово, едноставно ќе се срушиш или ќе заспиеш или ќе... Ќе си го откриеш физичкиот лимит. Да. Или психичкиот лимит. Да. Психички, ментален и а, особено сам ако останеш да трчаш. Значи да се трчаш и групи, да. По неколку луѓе и сеако еден во таа група нели послаб или нема овакво, остануваш со него во одреден степен, напушташ, меѓутоа сепак е трка, знаеш. Меѓутоа не е таква трка да завршиш за 4 часа, но ќе завршиш за 12-13 сати, сакаш. Да. Не е ни маратон. Јасно. И е калибрираш со времето кое што го имаш, затоа што ако не одиш со своје темпо, а, можеш полошо да направиш за себе, да. И за организмот, да. Твој. Да. Ке ти треба поише храна, ке ти треба поише вода. А, едноставно губиш ритам на трчање. Тие што трчат знаат, па го губиш ритамот. И сега стигаме на Фрушка гора. Се пакуваме тука од скоро 4 коли. 4 коли, колку луѓе? 4-3 коли, не знам, 8-9 души, многу луѓе, многу луѓе бевме група. Огромна. Знаеш што ме интересира? Спомнавме надпреварувачки момент. Споредба со други, собствено растење во можностите, што те тера да отидеш на трка. Ама јас верувам и мислам дека многу од ултрашите се согласуваат, дека тој надпреварувачки дух, тој надпреварувачки карактер на тој тип на дистанци не е да го победиш другиот. Да, надпреварувањето е со себе. Да. Ретки се... Значи, ти... Я не верувам дека ти си отишел на Фрушка гора да атакуваш на подиум. Ма не. А сепак има надпреварувачки дух, што е маце конфликтен термин, може би термон... Да. Може би терминологијата збунува. Дека има надпреварувачки карактер, а сепак свесни сме дека не се надпреваруваме за да победиме друг. Ама чувствуваме нешто надпреварувачко, што значи мора да е тоа надпревар со себе. Тебе така ти беше? Да. Значи, ќе се согласам со тебе. А, дефинитивно е а, прво себе надминувачки, пред надпреварувачки. А, баш ке има сатисфакција во тоа што го има оно идеал на, на трка е, надпревар, сепак со други луѓе, се надпреварува, да, знаеш. Да, да, и тоа да, ти да. Дава дополнителна мотивација да... да адреналин, воспуда, да. Знаеш пласман, кој на секоја контролна точка ти кажуваат, кој е место си. И ама генерално е себе наменување, затоа што ја мислам дека не постои човек на планетава, каде што а, не сака да си го знае собствениот физички лимит. Том, има некој дискутабилно. Не, многу добар момент, да. Зборам за луѓе кои што се од спортот се занимаваат со спортот. Да, да.
сите сакаат да го знаат својот физички лимит, генерално спортисти, да. И секогаш на кој спортист да му кажеш 114 км, 4500 висинска, ќе се замисли. Ќе се каже... И добро ги трчаш. Ги дел трчаш, дел е брзо одење. Одма ќе откриеме дека ја заврши трката. Да. Ја заврши цело. Уф, да. Криза. Оу, многу. Леале, мора да споделам нешто. Психичка. Психички, колку сакаш. У првите 30 км. Добро, ти која криза сакаш да кажеш? Стигаш 30 км. Значи, много... Значи, кога си... Мислиш дека си во криза, не можеш повеќе, си на 20%. Ама, што е кризата? Физичка е? Ментална. Ментална. Нозе работа. Нозете болат се, како после првите 2 сата. Добра. Првата е ментална игра. Ментална игра е игра на бројки. Гледаш 30, 40 км, 50 км. Споро ми иде. Како се осеќам? Добро се осеќам, па ќе те фати болка некаде ваму. Првата болка кога ќе те фати у било што, нозе зглобовите тиви лигаменти, рамења, почуваш сега, викам сега, или ќе откажеш скрос, или идеме дали. Меѓутоа, како поминува времето, часовите, пошто тоа се многу време, 12-13 саата, ти, всушност, сваќаш, некогаш сваќаш дека, е кога криза трета ми е пета поред, ќе помине. Сваќаш, и најголемата криза... Физичка болка криза? Физичка болка, да. Физичка болка. Добро. И најголемата криза е најчесто кај сите, е кога... Кај тебе? Кај мене, ајде. Која беше кај тебе? Кај мене конкретно, меѓутоа, како непишано правило, дека кога се стемнува, тогаш фаќа кризи. Добро. Значи, едноставно биоритамот на човекот е таков, знаеш, трчаш... Добро. Статуваш 10 са вајли, 8 вечер, веќе темница. Таа криза е различна од предходните болки? Не е физичка, него е повеќе ментална, повеќе чувство на... Сакаш да бегаш да спиеш. Не ти се трча веќе. Не ти се трча веќе, сакаш. Сакаш да бегаш да спиеш. И имаш... Мал детал, извини, имат временски лимит? Да. 20 сата мислам дека е лимитот. Ако не спиеш за 20 сата... Ти пред да стартуваш имаше сомнеш за дали ќе успееш за 20 да, или... Уф. Се осекаше добро физички спремен дека... Не, аз завршив, не знам, за 15, мислам. Окей, okay, значи си бил... Да, да. Не ти бил притисок временскиот лимит? Или да, у некои моменти си се запрашав? У некои моменти се запрашав, затоа што се случва си изгубиш. Навече. Да, мое. Ти кажеш, трчање утра трела, ама се случва си изгубиш. Особено само ако останеш, сакаш да уднеш патекат. И... Па темно. Темница. Имаше момент кај што има едно плато на Фушка гора. Тоа беше некаде 3-4 сати пред крајот. До колку километри да речеме? Уф, на... Минус 30? Минус 30, така нешто. Така, од 80-90 километар. Негде 80-90 километар. Да, и... Не прекинато трчање. Джогираш, или трчкаш, лесно. И спиеш у исто време. Мислам, ти се спие. Буквално ти се спие. Не може да ти опишам тоа, идеш и спиеш. Страшно нешто. Ја тоа ужива да го нам да живееме. Едноставно, идеш, телото ти се движи, трча, ама ти спиеш. И? И едноставно... Заспа? Да, да, едноставно... Не, заспав, не можеш да спиеш. Ама те натера да застанеш? Едноставно, кога ќе се приспие, немој да застанеш или да седнеш. Добро. Тоа е крај. Крај е и за тебе што ти се случи? И баш ми се случи на тоа плато, кај што се отвори најамнаш се, за темница, ама се осеќа дека не уште си шум. Не си шум, ја. И најамнаш човек околу мене, најамнаш гледам, 80-90 очи што светкаат, и тишина. Ја викам, готово, толку сме изјадо волци човече. У ствари да сум улетал, уста до овци. И тие навече знаеш, нели, ти си со челна и како се вртиш тоа тебе веќе не се гледали овца или, ясно. Или крокодил. Плус халуцинираш. Плус халуцинираш и тука со свестив, за да можам да прожам раде, кога што си сплашив. Тоа те исплаши. Не исплаши, за... Те разбуди доволно. Ми го качи и пулсот и доволно ми го качи, за да можам да завршам трката. Ама знаеш какво ще чуна? Не можеш да опишам... 89... Какви суми кузни куковци беа тоа? Памтам.
точки, вака ситни, сите страни, леле, си викам, че ще улета в ява някои болци, мизя да ця жив тука. Стравът ти помогна. И тука малце, страв, адреналинът малце ки се качи, нели? И завършваш. И немаше проблем после до финиш? После до края, после тази дадената криза и до, до финиш без проблем. Дори последните 10 км, онака запнав. И сега ова било темно, ти кога я завърши тръката... Скоро са байли. Как има за 10 са байли. Вече почна да се раздебва. 12, не е море, повише. 10 стартавме, 10... Вечера 12 сата. Вечера 12 сата. Как има за... Ова темно те фатило. Ще някой не ще стави се така. Нещо, летно време се раздебва, нели? Много бързо. От са байли още 4 поведени. Си влезе у стадо овци. Да. И се изплаши, и се спаси. Е. Добро, после това колко време не можеше да одиш? Два дена. Не може в окола да влеза. За да нахе дома. Това чувство ми е познато. Да. Ама два дена не е страшно. Знам дека легнав първо, кога стигна, легнав. И како легнав, после ще стана. Това е помощ, що бе с нас. Приятели бе, как? Да ти помогнем да станеш, не може да станеш. Много чудно е... Тоа на финиша тоа. Готов, не, финиша, финишира бе, све супер, отлично, све си попишеш, там ти дава диплома, тие ти поените. Там, седмиваш и нема стануване. Проба да легнам, не биваше. Како легнав, така се блокира све гръчеви тоа. Знам. Може да замислиш 15 часа, са, ти конзумираш храна. Кога дойдеш друг път? На подкаст ќе навлеземе у тие детали. Да, и после тоа не се сеќам. Не се, значи завршив. А немаш значи, меморија од наставите. Готово, завршив, некој прогласување имаше, влегов у шатор до одморам божем, искочив и не се сеќам после. Вау. До Скопје не се сеќам. Вау. Не се сеќам воопшто, цела трка може да те раскажам, после не се сеќам. Знаеш што ме интересува? Што ја кажа? Brain dead. Brain dead, да. Полека доаѓаме и до актуелната спортска активност, што ти е всеоткупна во животот. Затоа ќе трябва друг подкаст тоа. Ама сепак дека ме интересираат психичките моменти, сега јас знам, ти ќе откриеш дека си сега велосипедист. Да. Колку... Беше активен велосипедист. Ендурен спорт е тоа, исто да... Спорт на издржливост. Спорт на издржливост. Да, има. Едноставно има некоја заедничка, нишка на... Едноставно тоа те влече, да. Ама, дали си релативно активен со точак во тие ултра денови? Па, во тие ултра денови не е активен со точак многу, затоа што едноставно може точак за... За низ град обшти потреби, да, логистички, а вака не бе вообще активен. Со велосипедизмот 2000... Сега ме интересира пак, кажеш има тренд тука упрашањава, пак ме интересира периодот, транзицијата, како па сеа од ултра трејл на велосипедизм. Се почна од кога отворив блог, за новинарство, велосипедизмот во Македонија. И тогаш пишува за еден портал во Македонија. Ти отвори блог или? Да, има блог ја. А, твој собствен блог, не си отвори у браузер? Не, има сайт. Блог мој за велосипедизам и новинарство во истиот. И пишува за еден медиум, тогаш беше, како си викаше, македонски портал. Добро. Кој што покрива спортски насери, меѓутоа во исто време јас работев, не работев, него пишував за спорт во велосипедизмот и во алпинизмот. Меѓутоа, добро. Тогаш почна многу поинтензивно да ги даваат во Македонија на Евроспорт, Тур де Франс, Џиро Италија, сите тие трки. Ти пишуваш како како новинар, како репортерски, да, статии. Од кај па тоа? И ги откривав. Пишував, после секој трка имав као репорт и излегуваше тоа све на блог, на вебсайт, што се случи. Спориме Тур де Франс, Џиро Италија. И тогаш, мислам како спорт велосипедизмо ми беше многу интересен, многу... Исто така спорт неиздржливо, знаеш. А до тогаш,
кажи речи, нема road bike, знаеш, нема вистински тркачки точак, знаеш, за напревари. И некако животот ми стигна, нели? Уште еднаш. Уште еднаш, по втор пат, да, за жал. Сека ми стига животот. Шума. Да. И се запрачав себе си и викам, што е она што ќе ми дозволи со времето што го имам да можам да бидам активен, да спортувам, да биде спортна издржливост, а да не ми одземе пола живот, за да отидам некаде. Пошто знаеш, трчање, ако живееш во град, треба да фатиш кола, автобус, такси, додека стигнеш на планина, отиде поваден. Много интересен момент. Значи ова веќе не е случајно. Да, со план. Ова ти е веќе промислена нешто одлука. Нешто што можам да го правам до крај на живот, а да не ми одземе во денот повеќе од 2 сата 3, речеме, не вклучувајќи викенд. Зошто? Зошто мора? Зошто мора да одбереш нешто да правиш? Спортско. Па, кога го правиш цел живот тоа, не можеш како да се идентификуваш со ништо друго, како човек. И нешто што кај се навратиш, значи јас, мене спортот ми е идентификација на мојот карактер, сваќаш, и на се оно што имам направено и во професионалната кариера со спортот. Да. Сваќаш, секогаш ќе си кажам, како е 114 км ултрамаратон, са, не можеш завршиш научна. ДКГ, не случајно го поставам тоа прашањето, така. Баш за тоа што ми е интересен тој психолошки момент на зошто некој одлучува, како прво интересно е што ти промислено имаш одберено велосипедизам, одбрано велосипедизам, ама позади тоа, како уште подлабок нагон, ти веќе се идентификуваш со спортски живот. Да. И затоа мора да постои спорт во твојот живот. Да, точно. И да, затоа не е случајно, многу конкретно ме интересираше што ќе кажеш ако те прашам зошто. Да, баш кога не ги спомнуваме оние работи кои што ги знаеш што се случуваат внатре во тебе додека, нели, збориме. Сите бенефити на спортот, да. Да, сите бенефити на спортот, психички, физички, емотивни. Јасно. Не збориме спорт да го идентификуваме као јаден на трки цело време прв сум, или втор сум, трет или последен. Збориме генерално како спорт. Затоа што не се само трките спорт, во спорт треба цел живот да возиш или цел живот да тренираш. Животот на спорт. Да. И тоа е тој дел кој што викам сега што го правам. Немам време да идам на вонно секој ден, од чајар додека стигнам. Што е најбрзо, што е најубо, велосипедизам, и плюс го сакав, тој спорт од секогаш ми бил фасцинантен и интересен. И да, викам да пробаме и тоа, викам, ако не е тоа, викам, ќе трчаме нерејно време, после трейл ранингот, ти најдобро знаеш, ќе ти текне, почнав со на роуд рейсинг, односно атлетика, не ултра. Проба да трчаш улични трки, улични трки, да. И тука помина неколку години за мене тренинг, обид за полумаратони, маратони, не ми се топана воопшто тој дел. И некако се префрлив комплетно на ендуренс спорт, пак од типот на велосипед. И сега си веќе велосипедист. Да. И ова е веќе 10 години. 10 години. И зашто ме интересира сега? А и самиот спомна неколку пати. Мора многу битно да нагласиме дека 10 години се константно возење. Да. Знаеш, има некои луѓе, ја возам 100 години, ќе ти каже. Да. Првак на Југославија. Првак на Југославија ја бев, ама тоа го направот пред 50 години. Не, знам, не, има некои гапови промашување низ годините. Животот не стигна по 10-ти пат. Конкретно да, посветеност. Да, знам на што мислиш, ама и сам ја спомна неколку пати дека и е повеќе од очигледно,
niti ti, niti ja ne sme profesionalni sportisti. Da. Mnogo je važno, mnogo dobro što go spomna, profesionalen sportist, според мен и според сите оние објаснувања во теоријата на спортот, е оној кој што заработува од спортот. Тачно. Тоа ти е работа. Да. Од некако, некаде, да. Ти заработуваш од тоа. Заработуваш од тоа. Ние не сме тие. Не сме тие. И ти самиот спомна на неколку наврати дека си бил вработен, си имал една работа, друга работа, и повеќе од јасно е дека и сега си... За среќа. Си имаш работа, да речеме. Да, да. А јас знам дека си многу активен велосипедист. Да. И сега може би е малце друг агол на гледање, на искуствата и на дискусијата, ама сепак е нешто што од секогаш ме интересирало кај другите спортисти. Како се справуваат со моментот спорт и кариера? Значи, ти си 10 години велосипедист, активен, активен значи 3, 4, 5, 6 пати неделно се вози. Да. По саат, 2, 3, 5, многу сати, а во исто време си нормално вработен, со full-time работа, што се вика. Како ти гледаш на тоа, зошто? Пробај да ми го сумираш тоа искуство. Па, многу добро прашање. Малце тешко за одговор, мислам тешко, многу лесно за одговор. Да си давам отказ и да бидам нон-стоп велосипедист. Ама дали на вистина, дали на вистина би го направил тоа? Па не, не. Не би не. Го направил, може и прекасно да го направам, освен за собствено уживање во велосипедизмот. Може би го направил како помлад. Каде што ете би можел да успеам, да пробам, да направам кариера од тоа. Меѓутоа, многу е интересен балансот помеѓу да бидеш нели, велосипедист, да најдеш време за тренинг и да работиш работа која што треба да работиш, 8 сата или 10, колку и да е. Од нешто мора да се жртвуваш. Добро. Дали време со жена, дали време со дете, дали време со роднини, дали време со другари, пријатели... Телевизија, што и да е, знаеш. И мислам дека оној кој што стварно сака да го прави тоа, не мора да се откаже, не мора да се жртвува. Само треба себе си да се скрати од некои работи кои што ги правил претходно. Да речеме да не спиеш до 9, да сабаре да спиеш до 6. Јас. Станаш во 6, правиш тренинг, завршуваш. Добро, тоа е повеќе организацијски дел. Мислам дека работа, спорт или... не мора да е велосипедизм, ај речеме сега конкретно смека велосипедизм в кај мене, работа со спорт е повеќе организацијски дел, да, неголи да. Што е некаква пречка за да го направиш тренингот. Што е многу точно, да. Ама спомна, односно не спомна, току јас намерно те наведов, дека сепак е избор. Иначе, да то, имаш... иначе Томи ме тренерон ке ви каже колку возам. Управо, треба да и во тоа да сме транспарентни. В последни неколку месеци до година јас сум ти тренер и да речеме дека се уште сме во процес на откривање и учење и на да не спомнуваме бати само. Да наоѓање на оптималниот баланс спорт и кариера и да имаат и двете простор за раст, да речеме. Ама мене ме интересира моментот што кога ти реков, ама и да можеш не би одбрал сега. Што значи сепак е твој личен избор да си и велосипедист и кариерист, да речеме. Односно, и да имаш професионална работа, кариера во и да си работа, имаш работа и многу активно повеќе од просечно да се занимаваш и со спорт. Знаеш зошто сакам многу посочам тој момент? Затоа што моје уверување исто одлично искуство, јас сум исто. Сега сум велосипедист, активен, многу сати неделно, но исто и фултайм вработен.
i jas isto nekoj da mi ja pruži prilikata da sam full time samo velosipedist, ne bi ja odbral. Ne. Bukvalno, bez razmisluvanja, nema jednostavno, ja se odbiram da go pravim i toa, i toa. I normalno, beskonečno sati imam potrošeno da razmisluvam na zašto je toa tako, zato što takav sam jas. Me interesirat tije psihički momenti, što od trenerski aspekt, što od ličan razvoj. Vo posledno vreme sum na nekoje mnenje deka, znaš kako tije site fizički promeni, psihički promeni, što se slučуваат со спортот, и нормално, па скроз full circle правиме на здраво тело, да. Здрав дух. Ima nazad. Spravime cel krug, ama toj element na sportot, i zašto karijeristi odbirat da se i sportisti, mislim neka golema uloga ima što sportot je jedan vid kako regulator. Pa da. Životot da. Je neizvesen. Sekoj den se slučuvat različni slučki, и мора сме спремни, и некогаш и почесто не сме спремни, на што животот ни пружа. Мислам дека ти го чисти умот, самиот тренинг, самиот... Да речеме, за некои, и ти знаеш, за некои работи кои што, например, не ми биле јасни или не сум можел да се одлучам во животот, ки излезам на тренинг 4 сати или ки идеме да возиме јајети некаде, и се вратам да посум сигурен што сакам. Ке се вратиш и како седа, ништо не се случило, а се е на место. Да. И конкретно знам како да, да. Балансирам. Една од желбите и идеите што ја имам и со вакви убави разговори со луѓе што имаат врска со спорт, е и тоа, да ја прошируваме дефиницијата и ефектите на спортот. Да. Во животите, сега да сега, за овој подкаст, да речеме дека една од тие димензии е регулатор на сите различни стресови и влијанија, и искуства, и добри, и лоши, тоа одржување на баланс и рамнотежа во животот, барем за мене, и ми звучи дека и на тебе, спортот ти ја дава. Да. Барс, исто таке го кажам, ти шо го кажам. И знаеш што многу ме интересира која разговарам со луѓе од спорт, а можна и да е добар финиш на епизодата, е што понатак. Ја знам дека нема не да те прашам, нека ти не размислуваш да прекинеш. Кој ќе влезам у трошок, ќе прашам. Може и ќе прекинеш, ама ќе одбереш друг спорт. Ама еве така отворено прашање, без никакви наведувања. Ако само те прашам, што понатака во животот? Само да сум жив и здрав, за да можам да го правам ова што го правам, односно има, дали може да случи повреда или било што. Значи, тоа само повреди ме плашат, не ме плаши ништо друго, пошто секогаш ќе најдам време за спорт. Тоа не ми е проблем. Колку и да го неам, ќе станам порано ако треба, али долгорочна цел да не престанам да спортувам, возам и да не се споредувам со други луѓе. Да не се споредуваш? Да. Да си остане само за тебе, да. И сите бенефити. И нормално по некоја трка. Прилика за себе надминување. Да речеме дека е тоа. Да, да. Генерално се тешко беше... дека ќе бидеме светски првенци. Нема шанси, да. Топ 20. Ама ќе идеме на трка. Топ 20, да кажам. За своите лимити да си ги најдеме. Да. Значи понатака во животот и да научиме. Мислам дека не само лимит, него и подруго искуство е трка. Збориме да не престанеш. Да, да се вратиме на вакво, да не престанам да се од Да си себе си. Буткаш границите. Секој ден се повеќе и повеќе, да. До недоглед. До крај на живот.
Здраве, дефинитивно уште наш подкаст ќе правим уште 5 пати. Обовезно, на конкретна тема некој кој што толку ќе ја деконструираме. Може, да... може. Ова е вовет, ова е... Супер, одлично, многу воја ти кажа. Да поише теми, многу па утре се гледаме на тренинг. Се гледаме утре на тренинг. Возиме. Возиме. Ке направиме една ложија, па може ќе се вратиме да разкажеме.